Ниту гаранција од речиси 2 милиони евра не е доволна за судот да го пушти Орце Камчев од Шутка. Неговата одбрана понуди точно 1,8 милиони евра гаранција за бизнисменот место во затворски да биде во куќен притвор, но и покрај оваа милионска сума, една од највисоките понудени гаранции во Македонија, Кривичниот суд сепак реши повторно да го одбие Камчев. Кривичниот совет, постапувајќи по предлогот на одбраната за кој се интересирате, донесе првостепено решение со кое предлогот за укинување на мерката притвор и замена за друга мерка за обезбедување присуство се одбива. Одбраната на Камчев веќе подолго време предупредува дека врз бизнисменот се врши репресија со неговото држење во Шутка и покрај лошата здравствена состојба. Она што според неговиот адвокат Еленко Миланов дополнително фрла дамка на целиот случај е што кривичниот процес и обвинителниот акт за овој предмет воопшто не смел да биде покренат. Причина за ова е што целото обвинение се темели на исказ на поранешниот премиер Никола Груевски, но само во предистражна постапка кога тој бил сослушуван за сосема друго дело, односно за случај злоупотреба, а не перење пари која сега им се става на товар на обвинетите. Неспорен факт е дека оваа постапка што стои во документацијата која што постои во судот е започната со наредба за спроведување на истрага која што е донесена на 16 октомври 2020 година. Во тој момент, кога оваа наредба како посебен предмет е отворена постапката, господинот Груевски не се наоѓа во Република Македонија и тој не можел воопшто да биде сослушан во врска со овој предмет. Камчев веќе половина година е во притвор, а ова му е втора финансиска гаранција која судот ја одби. Тој и неговите адвокати сепак сѐ уште имаат некаква надеж, бидејќи во рок од три дена имаат право на жалба до апелациониот суд, кој ќе одлучува дали Камчев ќе излезе од Шутка.